Големо шпанско истражување на коронавирусот откри дека само 5% од тамошната популација имаат развиено антитела, што ги зацврсти тврдењата дека групниот имунитет не може да се постигне. Студијата објавена во медицинско списание покажа дека 95% од населенијата во Шпанија останува подложно на коронавирусот. Групен имунитет се постигнува кога доволен дел од населението, односно околу 60% е заразено со вирусот или вакцинирано против него, со што се спречува неговото натамошно ширење. Според Европскиот центар за контрола на болести, во шпанското истражување биле испитани 60.000 примероци, што го прави најголемо во Европа досега. Слични истражувања веќе се направени во Кина и САД и тие покажале дека најголем дел од населението останува неизложено на коронавирусот, дури и во области каде што има негово големо ширење, што ја прави идејата за постигнување на колективен имунитет преку природна зараза неостварливо. Ваквите испитувања во пракса кај нас покажаа дека двете пациентки од Куманово кои имаа прележан корона и имаа антитела по само 2 месеци повторно се заразија од истиот вирус. Од друга страна пак, главниот шведски епидемиолог Андре Тегнел во отворено писмо кое го објави тамошните медиуми вели дека карантинот и другите ограничувања кои ги воведуваат практично сите европски земји може да функционираат само на краток период, а на долги патеки шведскиот модел е подобар. Шведската влада не воведе рестриктивни мерки, туку само им даде упатства на граѓаните како да се однесуваат. Шведскиот модел на одбрана од коронавирусот има историски корени и се базира на идејата секој да учествува во одбраната и секој да даде свој придонес.